Беше врати ме до Грчаните на Куманово во преседна новата 2017 година за програмата која локалната самоуправа секоја година ја спрема со Грчаните на Куманово. Сега да даме едно известување дека, како и секоја година, имаме традиционални средби кои секоја година ги имаме со вас и со граѓаните и со оние групи на неговите значија кои обштината дава особено значение. Значи, за програмата на 29-ти ќе зборува директорот на фондацијата господин Величковски, уводност на таа културна програма, јас само сакам да ги направим таксативно оние активности кои ќе ги направиме во текот на неделя. Значи, на 27-ми ќе имаме прогласување за најболи пруженика и полицаец, тоа е традиција која се кај година ја правиме. Постоја на деца со посебни потреби дневен центар, постоја на деца со посебни потреби порака наша. Тоа е традиционално, знаете дека секогаш имаме према тие ранени категории. Во среда имаме седма на деца без родители, исто така од социјалната програма. Постоја на детското одделение во општата болница. Потоа имаме седма со вработените. И за вас е интересно, што сакам да ви кажам, дека на 29-ти ќе ве поканам сите представници на медиуми во просторите на Зелатскиот дом, ново отвореновиот школ, Ципикол, кој ќе го промовираме и од тој момент ќе назначиме дека сите натамошни наши активности, одност на слушување на бракови или венчање ќе се одбива во таа просторија и ќе имаме тука следба со сите новинари и тука ќе биде коктел со новинари новогодишен, како и секоја година што го правиме, тоа сме го зацртали во нашата агенда, брифинг и за сите наши активности кои сме ги имали во 2016 и нашите планови ќе дадеме некоја визија за она што сакаме да го направиме. Сакам да истакнам дека градот во изминати неколку дена беше свечено украсен во пристојна форма, мислам, не е многу екстремно и кичасто и скапо, направи тоа на за која секоја година Куманово го прави. На 29-ти ќе имаме хепенинг на градскиот плоштад. Зошто 29-ти? Бидејќи на 30-ти дечињата од школите се распуштат, а ние имаме агенда целодневна во која најзастапена категорија се нашите ученици од основните училишта, од градиги до задолиштата, и оно што е во предплодната програма во попладневна ќе имаме музички настапи на определени бригирани наши групи од Куманово, тоа души на тоа. Сакам за ваша информација да истакнам како и минатата година, така и ова, ние се откажаме, односно проценивме дека новогодишниот концерт, кој се прави секогаш на 31-ви, предизвиква внимание ако има настап на познати групи, уметници од Балкан и пошироко. За таква една остварлива програма се потребни многу средства. Значи, знаете дека цените се многу високи на такви уметници, ние одлучиме да направиме целодневна програма со граѓаните, со нашите групи, а ова, како што најавив, дека ние посебно внимание обрнуваме на социјално ранливи категории, знаете дека во една изјава, во медиумите излезе Јанови, дека Општината Куманово особено внимание на социјалната програма, која ова година е неколку 24 милиони денари, тоа е неколку 400 милиони евра, тоа е една од најголемите социјални програми во Република Македонија. Значи, тоа не е еднократно, него тука имаме социјални трансфери за вода, за јубе, за деца со посебни потреби, еднократни помош, транспорт на деца со потреби, на сличајци и така натаму, значи, опатени на поширок, поширка категорија и наши приматели на културица една 2000 и некоја бројка, тоа варира секоја година кој добие кој други статус на социјално загрожена лица. Значи, таа позиција се погрижиме, значи, да социјалниот трансфер биде поголем на сметка на тоа што ќе го намалиме овој културниот дел на дочека нова година, односно концерт на 31-ви. Јас на кумаруците сакам да се заблагодарам за разбирањето, бидејќи гледам на социјални мрежи дека има позитивни коментари во однос на тоа и мислам дека натаму ќе се обидеме да правиме широки културни програми каде ќе бидат застапени пред се регионалните и општинските културни вредности.
благодарам за вниманието. Ева благодарам за спорен на господин Личковски да подробно ја елаборира програмата за новогодишниот хепенинг на 29.12.